вашето вклучување и присуството на денешната онлайн пресконференција во Организација на Стопанската комора на Македонија на тема Учењето преку работа, можност за вработување квалификуван и стручен кадар. Имено, образованието и процесот на обезбедување на кадар со соодветни стручни вештини е еден од стратешките приоритети во делувањето и работењето на Стопанската комора на Македонија, не само сега, него и во изминатите години. Доколку не беше и актуелната здравствена преце и економска криза која сериозно не зафати, секако дека оваа тема ќе беше можеби еден од врвните приоритети. Меѓутоа, следејќи ги состојбите за овој процес во стопанството, сепак е високо поставено како прашање во нашата агенда на делување, затоа што нашите последни податоци од редовните анализи кои што ги спроведуваме меѓу нашето членство ни покажуваат дека 62% од компаниите се соочуваат со недостаток на кадар кој што поседува соодветни вештини и компетенции. Анализите ни покажуваат дека стручниот кадар е потребен во сите сектори на квалификации, најмногу во секторот машинство, и тоа за потреба на лица како например оператори за машинско одржување и оператори на производни линии за некаде околу 362 лица, за машински техничари, оператори со CNC машини и бравари за 124 лица. Во сектор електротехника потребата се јавува во делот на електричари, монтери и електротехничари за некаде околу 80 лица, а недостаток од приближно 70 лица постојат во секторот туризам и угостителство, каде што се јавува недостаток на потребниот кадар од типот на келнери и готвачи, и во прехранбената индустрија, каде што недостасуваат хемиски техничари, месари и касапи. Во овој процес, улогата на комората е видлива преку поддршката и поттикнувањето на компаниите да се вклучат во процесот на стручно образование и обука и преку реализацијата на практичната обука на учениците во самите компании. Значи, најважно е да се разбере моментот дека е потребен максимален ангажман од страна на компаниите во потребата од дизајнирање на пазарно-оперативни програми според нивните конкретни потреби и да постои двоен пристап во учењето. А тоа значи дека е потребна комбинација на теоретска настава во училиште и практична настава која ќе се реализира во самите компании. Представници од компании членки на комората учествуваа во изработка на образовни програми за изучување на 52 квалификации во 4-годишното образование, 32 квалификации во 3-годишното образование и една квалификација во 2-годишното стручно образование. Колку е поголема вклученоста на компаниите во самиот процес, толку е поголема можноста бизнис заедницата да го создава и да го обликува согласно своите потреби кадарот кој што реално и недостасува и како компаниите ќе ги насочуваат, ќе го насочува тој кадар да се стекне со потребните вештини, а при тоа да се поттикне и нивната лојалност и посветеност во самото работење. Денеска на оваа тема ќе слушнеме и за примерот на компанијата ИВА на Македонија, која директно се приклучи во образовниот процес преку изработка на образовна програма, која што е наменета исклучиво за нивни потреби, која што изврши опремување на училиштето кое што беше избрано со соодветна опрема и алат, секако тука се спроведе процесот на доместок за самите ученици, а вклученоста на Стопанската комора на Македонија дава тука една додадена вредност во процесот, бидејќи ја спроведуваше обуката на лицата кои што се вработени во самата компанија
за истите преку еден формален процес да станат ментори, за да можат да го пренесат своето знаење и искуство на учениците кои што ја реализираат соодветната обука во компаниите. Инаку да напоменам дека досега преку комората се обучени и сертифицирани приближно околу 300 ментори од 245 компании. При тоа важна е тука и грижата дека компанијата ги исполнила условите за реализација на практична обука преку верификација, што како процес исто го спроведува комората, а досега процесот на верификација го поминале 25 компании. Меѓутоа, тенденцијата е овој број што повеќе да расте, а тоа се гледа и согласно бројот на обучени ментори. Сега би дала збор на господја Анета Петровска-Русомаровски, раководител на Оделот за човечки ресурси и организација во ЕВН Македонија, која е лидер на проектот 20-20-20, да даде свое видување за темата. Представува огромен успех и задоволство што од септември оваа година првата генерација на проектот 20-20-20 ни се веќе колеги кои успешно ги извршуваат работните задачи. Тоа е потврда дека учењето преку работа или попознато кај нас како дуално образование представува ефикасен начин на постигнување на зголемена вработливост на учениците по завршување на нивното стручно образование, како и за компаниите представува огромна предност што обезбедуваат стручен кадар кој што им е потребен. Истовремено, учениците добиваат вештини и знаење кое што можат да го применат и во други компании во енергетскиот сектор. Ние во однос на традиционалните образовни програми го утврдивме потенцијалот за развој и за подобрување и изготвивме нова програма која што одговара за одреден профил кој што се изучуваше веќе во средното стручно образование. Нашето искуство со проектот 20-20-20 не увери во предностите на одржлива инвестиција во општествено одговорни проекти од страна на компаниите. Резултатите ги гледаме на среден и на долг рок. И со досегашната инвестиција, ЕВН Македонија дава значаен придонес и поддршка на тековните реформски процеси во стручното образование и обука во земјата. Истовремено важно е да се укаже дека треба да се промовира еднаквоста, инклузивноста и развивањето на различните стереотипи во однос на стручното образование. До денес на оваа квалификација има запишано околу 170 ученици од различни националности, социјален статус, како и првите ученички кои што го изучуваат овој профил и кои што ќе ни бидат идни колешки. На овој проект работиме повеќе од 2 години и извршивме сериозни подготовки кои траја 2 години пред самиот почеток 2017. Најнапред започнавме со анализа и планирање на потреба од кадар и утврдивме дека електромонтерите кои што представуваат рбет на компанијата и 40% од бројот на вработените треба да се пензионираат или да флуктуираат во текот на следните 10 години. Огромното искуство од ЕВН Австрија во имплементација на дуалното образование водеа кон одлука за наше поактивно учество во тековните реформи. Направивме анализа на националната регулатива и применивме добри практики на потребите на пазарот на труд при подготвување на новата програма. Тука е важно да се каже дека нашата земја има одредени специфики и не е можно пренесување по принципот на копирање на добри практики од други земји. Треба да се земе предвид националната регулатива, треба да се земат предвид потребите на бизнисот, како и можностите кои што можат да се имплементираат за среден и краток рок во земјата. Нашиот тим подготви нов наставен план и програма со Центарот за стручно образование и училиштето Михајло Пупин и обезбедивме одобрение од Министерот за образование и наука пред отпочнување на реализацијата на програмата. Опремивме училници во Скопје и Гостивар
Дониравме алат и заштитна опрема во училиштата, изградивме тренинг центар, организиравме обуки и работилници за професорите кои реализираат стручни предмети и практична настава. Од минатата година донираме таблет за секој ученик во нашата програма и обезбедуваме паричен надомест за учениците. Оваа програма во моментот се спроведува во две училишта, во Скопје на македонски јазик и во Гостивар на албански јазик. И тука можат да се образуваат ученици од сите делови на државата. Се разбира, во текот на имплементацијата на проектот се соочивме со различни предизвици, кои во соработка со релевантни институции беа тековно надминувани во согласност со нашата законска регулатива. Важно е за државата во иднина да се вклучат се повеќе компании од приватниот сектор, кои ќе бидат соодветно подготвени и свесни за сложеноста и инвестициите што ги носи процесот на вклучување. Стопанската комора на Македонија во иднина како доверлив и стручен партнер ќе игра клучна и системска улога во давањето поддршка на компаниите при имплементацијата на учењето преку работа и ќе го олеснува поголемото вклучување на приватниот сектор во подобрување на квалитетот на работна сила во земјата, која што е и важна за економскиот развој. Задоволство ми е денес да споделиме дека она што беа пред неколку години наши очекувања, а и цели кои што сакавме да ги постигнеме, сега ги гледаме во реалност. Првата генерација на дипломирани ученици веќе се дел од нашата компанија и со задоволство можам да кажам дека добивме стручен и компетентен кадар со знаење и вештини кои се потребни на пазарот на трудот, а конкретно специфичните потреби на нашата компанија. Комбинацијата, односно ефективната симбиоза помеѓу теоријата и праксата, овозможи да учениците тоа што ќе го слушнат на предавања во нивните училници и кабинети, да може да го спроведат во реални услови, заедно со искусни вработени од нашата компанија, кои што и беа и нивни ментори низ целиот овој процес на трансфер на знаење и стручно изградување. Ставањето акцент на практичниот дел од оваа програма е тоа што го прави посебен и значаен овој концепт, бидејќи само по себе е повеќе димензионално. Од една страна, учениците добиваат можност да преку секојдневни работни задачи, односно учење преку работа, да можат да стекнат работно искуство и работна навика уште од почетокот на програмата, а од друга страна, паралелно се одвива уште многу битен процес, а тоа е процес на запознавање на работната средина и самата компанија, односно организацијските елементи на компанијата, како што е деловната култура, дисциплината, комуникацијата, однесувањето и така натаму. Сето ова придонесува да учениците покрај стручно, односно професионално изградба, да можат и карактерно да се оформуваат, а со тоа што после завршувањето на програмата, односно образованието, полесно и побрзо би се интегрирале во организацијата на компанијата и процесот на работа. Бенефитот е значаен за сите, за учениците кои што добиваат вештини релевантни на пазарот на трудот и нормално со тоа стануваат поконкурентни на пазарот, за самата компанија која што одма по завршувањето на образованието добива спремен кадар, кој може одма да се вклучи во процесот на работа, и државата која што обезбедува еден полесен начин на вработување на младите. Во овие два месеци, отколку учениците се наши работени, можам да забележам дека одлично се адаптирани на работната средина, соработуваат со колегите, со нивните ментори и брзо ги совладуваат задачите кои им се дадени. Се надам дека овој тренд ќе продолжи и дека за кратко време тие ќе можат да ги извршуваат работните задачи целосно самостојно и на динамика и квалитет како и нивните ментори. Ова веќе станува модел императив на времето и потреба на компаниите пазарот и ја гледам иднината на стручното образование како многу битно во